IT професионалците веќе подолг период се на цена на пазарот на труд, а истражувањата на Агенцијата за вработување покажуваат дека и понатаму овие професии ќе бидат најбарани. Преку обуки во компании полесно до вработување на ваквите кадри. Неодамна заврши една ваква обука во битолска компанија. Имавме обука на 20 невработени лица од Агенцијата за вработување, кој траеше 3 месеци и еден месец обука. И од нив, во само краток период од 3 месеци после обуката, поголемиот дел, или отприлика 65%, се вработени во моментот. Така да очекуваме и другите да се вработат. Побарувачката на IT кадри е во постојан пораст како на глобално ниво, така и во земјава. Работа може да се најде каде било и за кого било. Професијата е глобална и нема ограничувања. Искуството е многу позитивно, има голема потреба на пазарот на труд за ваков тип на кадар, така да нашата приказна е дека секогаш има можност за вработување за повеќе лица од ваков калибар. Во последните неколку години IT индустријата расте со сѐ поголем залет, а со самото тоа потребата од кадар за оваа индустрија постојано се зголемува. Причината за тоа се домашните, но и огромниот број странски IT компании што веќе имаат или отвораат свои подружници во земјава и вработуваат вакви профили.